Lea! Lea, kako tuka? Koga se vrati? Ne znam. Mislam je da ne dala. Da ne treba nešto? Voda? Da ti donesam nešto? Zašto ne mi se javi? Ladno mi. Zašto ti ide bez da mi se javiš? Kada beše 3 godine? Majka mi... Ah, majka ti. Ušte li me mrazi? Ladno mi je. Ušte malko ke se razdeni. Ke si odam. Ама? Морам. Треба да одам. Епа да поседиме уште малку. Имам 1 000 000 прашања. Ако не, качи се кај мене горе. Не може. Не те пуштам. Стварно морам. Свати ме. Не ми е јасно. Добро, че мораш. Па тогаш ќе те префрлам јас, ако ме видиш дека ќе те видам пак. Кога да дојдам да се видиме пак? Добар ден, господи Раде. Ке може ли Леа да излезе? Што се глупираш? Што бараш ти овде? Ке може ли Леа да излезе? Леа е мртва. Ха, да. Загина во Италија. Пред една недела ја погребавме. Да, да, ја вчера загинав. И мене ме сгази камион. Ај се, аве, молам. Што ти тебе? Си шекнал, си полудел? Што? Како не ти е срам, вака да се подигруваш со мене. Мислам, господи Раде, знам дека органски не ме поднесувате. Вчера ја донесав тука. Ако сакаш да ја видиш, побара ја во бутел.